Поради големата заинтересираност на младите за активните програми и мерки за вработување од оперативниот план на владата и желбата да се отвори свој сопствен бизнис, Министерството за економија и труд ќе предложи пренамена на средства од постојаниот оперативен план, околу 300 милиони денари да се издвојат за најатрактивната мерка самовработување. Бидејќи беа предвидени некаде околу 1750 нови бизниси кои би ги поддржале Министерството за економија и труд и преку Агенцијата за вработување на Република Македонија, меѓутоа имавме некаде околу 6000 пријави. Према тоа, ние како предлог, Министерство за економија и труд и АВРМ, до владата, очекуваме наредната седница да имаме преалокација на финансиски средства од постојаниот оперативен план, да се издвојат нови 300 милиони денари, кои ќе бидат употребени за оваа најатрактивна мерка, а тоа е мерката самовработување, со што бројката некаде би се зголемила околу 2600 лица кои би отвориле сопствен бизнис. Најатрактивните мерки ќе бидат поддржани со плус 160 милиони денари, кои што се обезбедени и со ребалансот на буџетот. Односно, сите овие мерки ќе бидат поддржани со над 7,5 милиони евра. За атрактивните мерки, иначе мерката самовработување, како што кажав, веќе е завршена, веќе има направена една селекција. Се избрани најатрактивните, има останати во резерва и така да сметам дека сѐ она што е квалитетно и одржлив развој како бизнис, понатаму ќе биде поддржано, субвенционирано. Субвенционирањето е до 7000 евра за лица над 29 години, а под 29 години до 10.000 евра. Постои можност за здружување на лица над 29 години, кои што ќе добијат 14.000 евра, а здружување на лица под 29 години ќе носи 20.000 евра.